Продолжуваме со утренски печат на Слободна ТВ. Следните минути ќе ве ослободиме од сите грижи за гарантирано, затоа што во студиото имаме еден скопски познат лик, еден човек кој што ја одбележува забавата веќе многу години наназад со најдобрата манифестација кај на Златна Мара на популярноста и собственикот на најслушаното радио регионално. Значи, последните 5 години и се разбира изминатава 2022. Ранко Петрович, добре дојде во утренски печат. Добро ве најдов. Баш ја драго вакви резултати што имаме. Сега, например, 13 февруари, светски ден на радиото. Па, овие резултати што доаѓаат секојаш на крајот од годината, обично луѓето не сакаат анкети за политичари кој е реален, кој не, ама за нас што се трудиме да сме заедно со нашите слушатели на убав начин, е добро дојдено да се знае дека сме се уште добри и дека и во анкетите сме дори. Кажи ми, после 28 години, 28 години постои радио во МР, така? Радиото го отворивме. Колку е тешко тоа да се одржи слушаност после 28 години да си во тек со се што сакаат слушателите да слушнат на радио? Па на нас, во принцип, на целата екипа на Буба Мара, не ни е тешко, бидејќи сите луѓе што работат во медиуми, во филмот, во театарот, обично ја сакаат својата професија, така исто и со луѓето што се во радио бизнисот, да кажеме. Не е тоа бизнис, поише е као хоби, ама хобито кој ќе ви стане работа, може да се дојде и дека може убаво да се живее. Работата е што ние се трудиме од 94-та година да пратиме што е тренд и да наметнуваме трендови, што би било интересно за слушање. Јас сум со радиото уште од 89-та година, бев и во македонско радио као музички соработник, па младинско радио, потоа се формираше студентско радио и на крај нели да основаме нешто као Буба Мара. Во принцип, радиото од сите други медиуми, иако е старо 120 години, е медиум што е константен кај луѓето што сакаат музика и што сакаат да го поминуваат денот со убава музика, со пријатни вести и слично, добри информации, нели? Е сега на Буба Мара ние го пратиме трендот да биде таа музика и изборот на музика на песни да го прати и ритамот на денот на слушателите. Нашиот формат е малце потежок, бидејќи не пуштаме 50 песни што се вртат цело време во континуитет и некои обични најави, бидејќи сега покажува дека светскиот тренд со дигитализацијата, многу од помалите радија се нафаќаат на таа работа да си да бидат поедно, да се олесни работата на некој начин, но тоа воопшто не е тоа како што е замислено радиото. Радиото е замислено да го прати ритамот на денот на луѓето, да се обележуваат важните датуми, новите песни, да биде на еден начин едно убаво друштво, една убава фамилија, Буба Марковска ние викаме фамилија, кај што секој ќе може да се слушне и да слушне. Сега кај нас се убави джинглоите, убави се песните, да кажеме, симпатични се сите работи што сакаме, можеме да кажеме сите програмски појаси, можеме да кажеме само дека вестите не ни се баш нашто најдобри, ама тоа не зависи од нас. Таа минута се издржува. Тоа мора да се издржи. Да. Добро, не знам дали знаеш, според новите истражувања на УНЕСКО, радиото сепак останува најконзумиран медиум во светот. И тоа на нас не дава... Што е чудувачки факт. Да, за нас не дава сега сила тоа, бидејќи луѓето во принцип го слушаат радиото, бидејќи се во исчекување што е следната песна или што ќе се случи понатака во текот на денот и ова. Затоа радиото е многу послушано. Иако ги имате сите плочи како аудиофил, касети и така натака, тие се пуштаат некогаш за свој мерак и за свој амбиент. Да. Но во текот на денот радиото се слуша многу. Последните истражувања покажуваат дека радиото се слуша многу во кола, тоа е 70% од луѓето, бидејќи имаат подобри звучници, дигитални приемници, лесно можат да сменат, ама и луѓето повеќе се движат во кола за разлика од пред 30 години кога такво истражување не би дошло до толкаво влијание, бидејќи имало тогаш само две телевизиски програми и сите има нели радиоприемници дома и радиото беше кутија која говори, кутија која ги пушта информативно сите информации и песни. А сега е малце сменет тој помодерен начин, треба да е тоа све добро музички спаковано, со убави джинглови и да биде и тој говор што ќе биде да биде подготвен за луѓето. Тоа е тоа Буба Мара успеваме во тоа, за среќа наша. Джинглот ни беше до пред некое време, да кажеме, чист воздух во етерот, нели, Радио Буба Мара. Од сега, од 13 февруар, имаме нов слоган, тоа е Радио Буба Мара, добриот дух на главниот град.
Одлично. Е, така, да немаме Аладинова ламба за сите желби, али за овие музички желби што се, и за да го држиме добриот дух на луѓето, ќе иде така понатака. Одлично. Радио Буба Мара е медиум кој што секогаш третирал македонска музика. До ден денес го правите тоа и секоја чест. Многу се откажа од македонската музика, меѓутоа ви останувате верни на оние кои што сакаат да чујат добра квалитетна музика. Знаеш што ме интересира? Сакам да ми направиш некаква разлика споредба каква во квалитетот на музиката. Каква беше македонската музика години наназад? Зборуваме за оние евергрини што се уште сакаат да ги слушаат дури и помладите генерации и музиката која што се продуцира сега. Ние на самиот почеток кога почнавме 94-та, 5-та и понатака, нели, гледавме баш со Дарко Димитров и со другите продуценти, викаме: дечки, ние ќе пуштаме поише македонска музика ако вие во вашите студија создавате музика македонска. Так. Значи не се плашете од тоа. 5 песни тоше Поп Симонов, 10 Дарко Димитров, 4-5 Валентино Скендеровски, Меморија. Во тој случај ќе имаме музичка сцена македонска, да, што ќе се развива, да, на свој начин. Ќе излезат и нови, талентирани, не знаеш кој како ќе излезе, ќе се погоди, ќе се поклопи тоа. Тоа беше идејата што на некој начин ја со тој муабет ги мотивирав на нашиве, нели, композитори да почнат да создават, па макар и да украдат семпл, зашто тоа беше светско ниво, светски тренд во тоа време. Излегле едни, втори, трети, од 90-та година натака да почнеме да работиме, да не останеме само на 3-4 поп групи, бидејќи музиката се дели на неколку делови. Дали ја пуштате во дискотека, дали е за забава, дали е за гитарско свирење, за клубско, джез, да, и така натака. Да. Секој сектор, ако ја фати од тие работи, секој продуцент, што е важен многу за да излезе тој добар звук, да биде интересен за радио слушателите, за аудиофилите, е добро дојден. Затоа ја создававме Злата Буба Мара, за да се види дека можеме ние како Буба Мара да создадеме едно вистинско телевизиско шоу каде што во добро телевизиско шоу, кој што сите луѓе субави, кај што ќе се спојат и глумците, и телевизиските уметници, и спортистите, ќе биде таа една бубамара дружба, што се вика, каде што сите се убави. Зашто си ќе си го направат она што го знаат. Некој го пипнало, нели, да, мислам, е предодреден да свири гитара, друг е да пее, трети да кажува вицеви, четврти да каже најубав начин некои љубовни стихови. Тоа, ако ќе се спаси таа енергија, се доживува тоа што се доживува на Злата Бубамара, неколку кулминации во текот на вечерта и различни емоции што паѓаат и гледаат. Тоа гледаме на радио да го правиме истото. А многу е важно за радиото, за тоа време кога ќе ги споредиме, ние за жал сме немале големи студија SSL што се, нели, кога што ги гледаме на светските, за таа продукција да изгледа многу светски. За старите евергрени тоа е точно. Во македонска телевизија имаше најдобро студио М2. Тоа за 70-тите години, 80-тите чудо, затоа оние албуми што ги слушаме од Леписол, песните од Драган Мјалковски, Славе Димитров, се тоа што е создадено од Шпато, тоа звучи перфектно. Да. Да. Е, тој занает, тој продуцентски занает е многу важен за и таа снимка, тој фонограмски примерок е многу важен за медиумите, за радијата, а во исто време и за новите луѓе што доаѓаат. На најубаво се слуша трубата на Чешларов во Молчи, молчи и во Делфина, зашто е снимена во вистинско студио, да, со вистински луѓе. Зборам значењето на Милка Герасимова и на уште неколку, нели, тонци што биле внатри, целата екипа, так, е многу важна за тој звук што тогаш треба да се постигне. Тогаш луѓето го слушаа радиото на еден мал звучник моно, некој има поголеми касетофони со тек на времето, како што идеше времето, така се менуваат. Значи, ако ги слушате Бене Кинг Stand By Me од 63-та година, 65-та, после тоа Битлси, тие се правени да се слушаат перфектно и на големи звучници мониторски, но и на мали радиокастофони кои тогаш се слушале. Како што доаѓа техниката да се унапредува и доаѓаат стерео звучници, HSR, Kenwood, Samsung, или при крајот на 70-тите, 80-тите, ние дури у 90-тите ги доживеавме тие, и звукот на музиката се менува. Затоа на, не знам, на Мадона, True Blue или, не знам, Лайсла Бонита е создадена за да се слуша и за во диско, ами на оние мали кастофони што беа со два звучника, зашто таму има тупц, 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 и на тој се слуша одлично. На малиов е друго. Е, сега тоа е муабети за аудиофили, и затоа за среќа наша од кога ја направивме и Златна Бубамара, може би ключен момент што тогаш баш еден млад талент се појави како Тоше Проевски, што ја и воопшто не го познавав, но зашто е млад, талентиран, сме го слушале на некоја снимка, го поканивме да дојде на Буба Мара.
со тоа што настапи во на добра приредба, на добро озвучење, за прв пат во живо, пред многу важни луѓе, што доаѓаат на Злата Бубамара, сепак тука е некој джојстик на културата и на бизнисот, и на јавноста во главниот град, една градска забава, успеа да има и вриштење, и уживање, да биде еден чекор плюс, за да кажат луѓето, абе, ние можеме со македонска музика. Пред се тука значајна беше таа година Игор Джамбазов и Маја Джаклиевска со многу солзи исплакав, што е продуцирано во Белград, но се спои една група на 3-4-5 продуценти што заеднички беа мотивирани да на позитивен начин се такмичат помеѓу себе. И затоа успеа да се направи 99-2000 и сцена, да дојде после Калиопио, Боиме, нели, сите други поратака работи. За жал, се испишува историја. Да, за жал, сега кај нас имаме проблем, овие, за ако го споредиме со сегашно време, што сегашно време младите уметници немаат каде и на која сцена да настапуваат, бидејќи не постои универзална сала. Преголемо време еден главен град и главна држава да нема една права концертна сала, а тоа беше универзална сала, што идеална за народни пејачи, за јубилеи, за млади групи, бидејќи е поевтино да се направи настан во универзална сала и од озвучење и од организација да се продадат 1500 карти, па макар и да се дадат гратис, за тие уметници да создадат една видео снимка, еден видео запис и да бидат мотивирани дополнително за некои други поголеми концерти. И вие одма имате проблем кому да дадете концерт на годината? Па да, бидејќи нема концертна сала. Концертна сала нема концерт. Али се снаоѓаме и за тоа, бидејќи сега добра формула најдоа и другите пејачи, да кажеме Коденка, Меморија, оваа година, Next Time, што покануваат свои колеги, па викаат так, ајде заедно да направиме концерт. Обично уметниците не го прават концертот за нив. Они го прават тоа за историја и за тие нивни слушатели и луѓе да се памти таа вечер и убавина. Затоа ни еден концерт во Скопје, генерално доколку има луѓето можности и време и овакво, не се пропушта. За жал немаме ние во Скопје ни еден добар блуз клуб, джез клуб, рок клуб, кај што се собираат луѓе, кај што има една сцена, свирка и 200-300 луѓе, што редовно доаѓаат, тоа е поевтино, но и тоа се изгуби. Таа диджеј култура исто така, генерално, почнува да ја снемува, бидејќи кога немаш клубови, дискотеки, нели концерти, диджејите се многу важни, бидејќи кај помладите 16, 17, 18 години на тие јуниор забави, е важно кој пушта музика, каква музика пушта и дали тие ќе се радуваат на тој најубав период од животот со вистински песни. Ние сме биле во некоја поголема, да кажеме, јас сум 73-то годиште, ама сите знаат од 85-та, 6-та до 95-та, да кажеме, како изгледале домашните журки, шо викаме, ние, или забавите во хардрок, Мусандра, Метропол, Бели Мугри, или кај биле, нели, на сите страни. Значи, луѓето мислеа што да му понудат на посетителот, нели, внатре, ама тоа беше една голема љубов и многу луѓе што се занимаваа со таа диџеј култура. Сега, за жал, во многу ресторани и кафичи слушаме музика, значи онаа што е обична, но луѓето не реагираат на песната, тоа го слушаат како звук што им е галан. И затоа ја многу се радувам Радио Бубамара што го слушаат во канцеларија, дома во некој голем сити мол или трговски центар и слично, бидејќи кога пазарат или кога се во автомобилот, можеш да му го понудиш тоа што мислам го имаме како знаење и како желба да го понудиме на слушателот. Апсолутно, тоа значи градење на еден цел музички стил. Да. Тоа не е едноставна работа. Една музичка култура што се вика, чекај, зашто можам ова, кога видите ова е... Пред се, радиото е многу важно за музичарите и за медиумите, не само Бубамара, него и сите други, доколку најавата е добра, доколку тоа актуелно, јавувањата, зборењето, пењето, колку и да е слушано или не е слушано, тоа е добро, бидејќи луѓето комуницираат за култура, за музика, за забава, што е многу поубава енергија отколку да се збори за политика и политичка книжка, нели, партиска книжка нека така. Зашто таму е лошотијата, лажењето и слично, а овдека четири луѓе кај што се собираат тоа. Еве сега сакам да кажам, на пример, порано имаше културно-уметнички друштва. Мирче Ацев, нели, Орце Николов, Гоце Делчев, Лисиче, не знам кој е сите. Тоа е многу важно, тоа државата треба повеќе пари и да обрнува таму, да вметнува, бидејќи на некој начин они едуцираат млади луѓе
да го учат нашиот фолклор, нашите песни, музика, а исто време не е само играорната, него и песните. Некој свири армоника ќе научи да свири, а моне во група од деца и од воспитач и шетаат заедно по екскурзии слично многу долго. Затоа вика, слушај, со играорна најмногу прошетавте вие во ваше време. Шета. Да. А таа генерација што е, тоа е благослов да биде со луѓе окружени што сакаат музика, па играме, па се забаваме слично. За жал, тој дел во културата, во министерството и во општините и во градските власти е пропуштен. Да. Вториот дел е пропуштен со инфраструктурата, бидејќи немаат уметниците каде да настапуваат, ја немаме универзална сала, потоп. Стварно е штета за луѓево што сега може име баш она што се вика хороскопски да успеат и да се гледат. Така да тие тоа треба да се размисли, малце поише да се обрне внимание. И нас ќе ни биде полесно нормално за да правиме тоа. Значи морам да те вратам малку на Бубамара. Да. Знам дека многу луѓе чекаат да кажеш нешто за Златна Бубамара. Ајде вака, прво кажи ми дали имаш термин конкретен за овогодишната, дали почнавте со подготовки, како оди сето тоа, дали имаме ексклузивитети? Знам дека порано открива за животно дело кој добива, можеби ќе ни кажеш. Значи оваа година Бубамара е ексклузивно за вас, ќе биде 16 март, закажен е терминот 16 март. Подготовките веќе се во тек, веќе изминатиот месец скоро е готово сценариото. Се почнуваме со неја музички, глумачки проби, треба се поканат, ќе се избират кој да добие награда, кој да додели, слично. Наградата за животно дело оваа година ќе откриам само една, ќе има две или три. Нели, да биде, тоа е најважно, нели, се вика. Ќе добијат браќата Ѓорги и Миле Барбаровски. Сите ги знаеме. Познати, значи, сите оние убави песни на Блага Петревска, на Гоцер, на Удов, на Пепи Бафтировски. Нели, заветна, само една песна, таговна. Ако сгрешам, нека изгорам. Е, дел од опусот на тандемот Ѓорги и Миле Барбаровски. Па сега, што ќе слушаме друго? Не би откривал многу. Важно ќе кажам дека слоганот ни е оваа година за Бубамара, да штедиме, ама да не се штедиме. Вреди да се арчиме за добар хумор, сатира и добра музика. Така ни е слоганот, ќе биде на таа страна. Се има и некои други работи. Ветувам на гледачите, што ќе успеат да дојат до карата, дека оваа година нема да трае 4,5 часа, нели? Бидејќи добиваат две Бубамари во една, ама оваа година не, ќе се потрудиме да се вратат пред да се исклучат уличните светлинки. Добро, значи, пред да се стемни во градов, да не огрее сонце на Бубамара на 16 март, на овакво. Така да тоа е... Каде планираш да се одржи? Како и секоја година, сега, што сме приморани, нели? А веќе ни стана и задоволство, бидејќи надминуваме некои други граници што не биле до сега во продукцијата на овакво, во Борис Трајковски се разбира, бидејќи желбата на луѓето да дојат на ваков голем настан е огромна. Ние имаме побарување околу 20-30 000 карти, бидејќи тоа се гледа на онлайн кога ќе се влезе. Се картите се продаваат за некои 60 до 90 минути во онлайн продажба. Оставаме еден дел и на однака во Розе Веро 2, но луѓето знаат дека ќе видат нешто што ја одбележало изминатата година, ќе може да аплодираат на најголемите уметници, пејачи и пејачки на нашето време, ќе може да почувствуваат сатира и хумор за да им се олесни душата и да ги, нели, да бидат порасположени после тоа. Што е најважно, поминувате на многу убава вечер, каде што еве ние се потрудивме сега првата година која беше за Бубамара, се потрудивме да ја средиме акустиката. Земавме нели од позади да има поголеми завеси, платна, за тоа да се среди, да биде светлото во најболе, бидејќи Бубамара пред се е телевизиско шоу. Значи тоа е важно да остане документ за нашава држава. Како луѓето кои биле во бизнисот, во естрадата, во музикот, седат, да кажеме, во партер, во музика, другите кои добиле награда, како го почувствувале тоа, па се, како да кажеме, таа радост што имавме, да кажеме, што Медена земја беше на Оскари на 28 февруари, на 4 март беа во Скопје на Бубамара, и за екипата на Медена земја, и за нас како луѓе готово. Да ги поздравиме шампионите на Европа, два пати поред, како Вардар. Да ни свири Владко Стефановски, нели, со сите други луѓе што биле заеднички, нели, Джамбо Гушев и Наум Петровски, така натака. Тоа е многу важно
за да се одбележи, да се одбележат тие луѓе, а ние гледаме тоа да го одбележиме на најубав можен начин, да предизвикаме емоции, што ги предизвикува и нивната, нели, музички таленти и енергија. Така да, ние ги склопуваме само работите, но и за тоа треба малце, нели, магија да биде. Ранко, толку високи стандарди сте поставили, што јас не знам дали некојаш некој ќе ви ги стигне тие стандарди. Да. Ама, добро, верувам дека секоја година се трудите да бидете уште малку подобри, уште малку подобри. Да. Така да, тоа сето го гледа публиката. И секоја мислам, мене ми е многу важно е за нас, за сите. Ние уживаме во оваа работа. Да. И многу е важно што последниве 20 години сите вектори идат напред. Значи, сите луѓе што сакаа да бидат со Бубамара, со слично, идеме напред, изградиме нешто убаво за да уживаме таа вечер. И тоа многу ми помага во овој момент дека имаме и фанови, и луѓе што не сакаат и што не веруваат во оваа работа што ја правиме. И затоа е успехот многу добар. За држава само треба или за било кој сектор да биде, да може да се мотивираат луѓето да ја фатат правата линија. Нели? Так, так. И ние у секој случај имаме проблем. Што се вика, бе, како постоа, што ќе биде следната година? Здравје? Па тешко е, ако ќе ставиш толку висок критериум после следната. И тоа не прати од, не знам, од више од петата, шестата Бубамара, која више сватија дека е сериозна Злата Бубамара, дека ја не давам. Значи, некојаш кој си помлад, правиш и некој компромис. Ај ова, вака, ај ова, така. Сега, во последниве 15 години, у принцип, гледам да бидам тоа диктаторски расположен. Тоа вака треба да биде. Го анализираме, многу се дискутира за таа работа. Слично, мислам само вака, за да не биде некој кикс помаце. Може сме сгрешиле некаде малце, ама не. Толку е голема убавината после Бубамара да тие мали се тицени сега. Што у секој случај многу комплицирано, за разлика еден концерт на голема звезда е многу едноставно за тој што го организира, зашто само продава карти, да кажем и слично. Овој дел што е нашиот на Бубамара, имаме 9 различни бенда, различни оркестри, само поставката на 40 музичари што излагаат од една страна 60 користи, од друга страна кој да влезе, кој да каже, е на некој начин, не знам, по како машина за машина, тоа тешко да ги договориш да дојат на време. Да, а тоа се случува со една или со две проби. Затоа среќа што луѓето се многу професионални што добиваат награда и што се, нели, прва лига, мислам, веќе ја знаат позадината за сцената, на сцената и така натака, и тоа многу ни помага да може сето тоа да се организира технички. Зашто еден бенд да се стави, се свири, се почнува, тој си пее. Идеме, раце горе, ајде да се сликаме. Позади тоа се завршува. А ова имаме сега те трубачи, па идеме танец, па да влезе друг бенд, па иако толку многу не смее, Бубамара е сериозна институција. Сака сериозна работа. Да, има работа пред тоа да се гледа и тоа не влече. Работата уствари ги прави и сите тие духовити досетки, смешки и таа сатира, што мислам дека луѓето на некој начин гледаат филм уживо на Бубамара. Апсолутно. И затоа тоа, мислам, мене ми е, иако го гледам таму и генералните проби, го сонувам што се вика целиот штос, која ќе се заврши у монтажа работата, а и добро, ама го гледам преносот, викам, свака част. Одлично, уште едно прашање во врска со Бубамара, кажи ми само водители. Сашко Коцев ќе го видиме пак значи, или готово завршенето? Не, генерално ги имаме сите. Сашко е моментално најдобриот глумец у Југославија и за стендап и за друга страна. Тука секогаш подмладуваме. Тино и Атанас ги ставаме младата варијанта, бидејќи Игор Джамбазов може да збори за постари. Да. За некоја друга емоција, може да што ни треба за Тино и Атанас, зашто се помлади, а пред 5-6 години беа млади и не беа познати пред телевизиската јавност, значи да се гледа. Со тек на време, имаат веќе преку 800 представи изиграно во театар комедија, значи секоја нивна представа е преполна, исто така. Значи тоа, нивното искуство на сите овие глумци што ги имаме, што играат во добри представи, што се гледа е многу важно, среќа театарот е у пуна форма, нели да се гледа. Во зависност од сценариото така и го правиме штосот, нели да се да биде се направи така да некои штосови треба се кажуваат како посериозен човек, некој е за помлад, некој е за обичен, за да тоа заеднички биде врзано како што треба да се среди. Одлично, така да ќе биде комплетно уживање. Ќе биде. Да, така, тоа да, сум сигурна, не се сомневам, ќе дојдеме, ќе се обидеме да стигнеме. Не, секако да. Нас ми е важно, не е толку тешко за карти, мене ми се добредојдени кога ќе ми се јава, дали кажеме, не знам. Добил награда пред 3 години, пред 4 години, он треба да седи во публика за да биде тоа
снимено, да се гледа и да ужива со своите колеги, зашто тука некаде ќе дојде некоја соработка, некоја идеја или нешто слично. Да. Нас не е добродојдено да дојдат сите медиуми, порано беше полесно, нели, што беше ова. Сите што учествувале на Бубамара, постари што не добиле награда, што добиле награда, да бидат во публиката. Бидејќи тој таа снимка што имам, не знам, од 98 што ги гледам, кој виш сите најпопуларни во тој момент што биле во телевизиска продукција, во култура, во бизнес, во музика, се тука. Ако го гледаме на филмот на еве на Тома Здравковиќ, нели што го имаме, се гледа, има една убава кафанска вечерка што он пее, ама тука се сите од Мина, од Минимакс до да. Нели? Сите, Кемал Монтено и така натака, тие снимки остануват. Е, Буба Мара, тоа е, на некој начин, 25 години го гледат, кога колегите си аплодираат да, едни на други, бидејќи кај нас да Буба Мара нема такмичење. Мене тие формати, ти играш боле, ние сме комисија, можеш боле да пееш и слично, не ми се допаѓаат, бидејќи музиката не е такмичење, него музиката е давање. Так. А Буба Мара го прави токму тоа. Ние ја правиме вечерта за да дадеме тоа што можеме најдобро од себе и едните со другите. Така е, да се крунисаат оние кои што сработили изминато. Затоа секоја форма и било која работа е и на помладите им кажувам и на моите дома деца. Важно е што е идејата. Зашто го правиме? За да им биде убаво на уметниците, кои им убаво на уметниците, ќе биде убаво и на публиката. Кога ќе убаво на публиката, ако го направиме да е убаво снимено, ќе биде убаво и на ТВ гледачите. Тога сме направиле дијамант. Е, тоа е Злата Буба Мара, 25 години. Од тоа почнуваме. Сите идеме за да ни биде убаво. Е, после тоа се памти. Не се памтат лошите енергии, глупости или она што ни се случува секојдневно, може би во некој друг сектор. Да се види или кај што можеме да бидеме губитници. Треба да бидеме сами пред себе дека сме победници. Така, Ранко, ти благодарам многу за гостувањето. Просто е задоволство да зборува човек. Ти си една жива енциклопедија, па стварно. Само можам да си ќутам цела емисија и да се зборуваш. Немој да викнеш што две другарки или колешки, готово, ке кажат, ај, овој не се стрпи. Така ми е да зборува. Да. Посакувам да не направиш уште многу дијаманти, уште многу златни Буба Мари и да испишеш историја како и секојаш до сега. Фала, да сте живи и здрави, само напред. Благодарам. Ние продолжуваме понатаму, односно тука е крајот на денешното издание на Утренски печат. Вие гледајте на јутре во исто време, точно во 9. Пријатно.